ВМРО ДПМНЕ го обвини премиерот Димитар Ковачевски дека здружен со неговиот кумво, како што го нарече соларен картел, свртеле 26 милиони евра. Пратеникот Миле Левков денеска на пресконференција обвини дека аферата Бројло значи трговија со влијание преку злосторничко здружување. Аферата Бројло, додаде тој, зазема димензии од 10 милиони евра кога пред месеци половина Pixel Group најави дека влегува во фаза на инвестиција во фабрика за производство на соларни панели во индустријска зона во Тетово во вредност од 54 милиони евра. Според пратеникот Левков, сето ова се случува и во услови кога постојано се најавуваат нови поскапувања на електричната енергија за граѓаните, а бизнисот во Македонија плаќа двојно поскапа електрична енергија од бизнисот во регионот. Еве и доказ за тоа. Фотографија од отварањето на фабриката, на која се гледа како кумовите Ковачевски, Паунов, прославуваат свечено отварање на фирмата со торта. Фирмата станува централна во бизнисот, околу која се вртат 26 милиони евра. Аферата Бројло е шема која покажува како преку Pixel Group и фирмата KMG EOL Квазар со соларниот картел ги свртеле парите. Само од државни тендери во изминативе неколку години, овие фирми инкасирале 1,8 милиони евра. Од СДСМ возвратија дека очајно е ВМРО ДПМНЕ што го напаѓа председателот Ковачевски затоа што е чесен. Конкретно за оваа компанија, велат од СДСМ Pixel Group до Скопје, Димитар Ковачевски не е дел од собственичката структура, ниту пак е собственик. Димитар Ковачевски, сегашниот премиер, не е дел од собственичката структура, ниту пак е собственик. Уште на 28.9.2020 година, Димитар Ковачевски во целост го повлече износот на финансиските средства вложени за обезбедување на почетната ликвидност на компанијата. Тоа е јавно сообштено, за да може целосно да се посвети на тогашната државничка функција заменик министер во Министерството за финансии. Сето ова може да се види во анкетниот лист на премиерот. Пратеникот на ВМРО ДПМНЕ најави дека во наредниот период целосно ќе открие како во аферата Бројло фирми близки до Ковачевски стигнале да свртат 26 милиони евра. Тој го повика Ковачевски да не чека да ги објавуваат деталите, туку веднаш да каже каква е неговата вмешаност во сите бизниси на овој, како што го нарекуваат, соларен картел, и веднаш да си поднесе оставка.